Патроли ќе ставаат ред во девијантното и асоцијативно однесување на учениците во Берово. Нивното формирање е иницирано на заеднички состанок на претставници од сите воспитно-образовни институции во Берово. Целта на состанокот е да се утврдат мерки за дејствување на асоцијалното однесување на учениците, кое во последно време зазема голем замав. По одржаниот состанок можеме да констатираме дека е донесен заклучок да се започне со преземање на мерки преку акциски контроли, од кои како прво е предвидено формирање училишна патрола која ќе излезе на терен за скенирање на реалната состојба. Стои во информацијата од Општина Берово. Директорите на трите воспитно-образовни установи информираа дека во училиштата е предвидено одржување на едукативни предавања, како и запознавање на учениците со целта на спроведување на акциите. Во однос на мерките надвор од училиштата, после преземените превентивни мерки за подобрување со состојбата со однесување на учениците на улица и во угостителските објекти, кои тие ги посетуваат за време на викенд, инспекциски екипи ќе вршат надзор и ќе бидат преземени одредени казнени мерки.